Zaga Makedonija, oj, oj, Ziga Zaga Makedonija, oj, oj. Значи, како што најавивме, од 11 почнавме па до 13 часот оваа емисија заедно на европско посветена на европското ракометно првенство. Е сега за да добиеме ставови и гледишта во врска со ова првенство од разни стручни лица, покануваме гости во студиото, така секој ден и денес на наше задоволство имаме чест да разговараме со Менде Петлески, некогашен ракометар и тренер, а и сега професор и тренер. Добар ден, добро дојде во студиото. Добар ден до сите слушатели на Радио Пела. Чест и задоволство ми е што присуствувам тука, што сум дел од овој тим и што ќе бидам дел од коментарите за Европското првенство во 2022 година. Многу надпревари, еве секој ден по три, предходно и шест имаше, и дали успеавте да гледате она што сакавте? Па да, да. Не е баш лесно? Не е лесно, точно. Затоа што ракометот е така една брза игра, се може да се случи во секој момент. Има пропусти, има добри моменти, ги следев скоро сите. Ги изгледав сите надпревари на нашата ракометна репрезентација. Се разбира има падови, меѓутоа не треба тука да заврши се. Треба да се гледа понатаму, да се гледа напред и да се бориме за подобри позиции во следниот бараж. Еве, постои кај многумина разочарување, бејќи три меча, три пораза. Како вие се чувствувате после се тоа? Па, видете, јас според гледањето на надпреварите што ги имавме, сватив дека нашата репрезентација прави влезе малку неискусно во сите тие надпревари. Со оглед на тоа што имаме ние подмладена екипа, екипата ни е доста подмладена, мислевме дека така лесно може да ги добиваме и црногорците и словенците, меѓутоа сето тоа испадна малце многу тешко и самите си ги сносевме последиците. Ете колку пати напоменавме пред да почне европското, дека Словенија е фаворит со нас, па ако можеме да ја изненадиме некако. Но секојаш велевне фаворити сме ние против Црнагора. Да. И тука ние некако шансата да освоиме бодови, но излезе дека Црнагора доминантно делуваше спор. Точно. Црнагора и доминантно, и се уште игра доминантно, и се уште е доста добра на таборот, и мислам дека има и амбиции за да добија некој од медалите на ова, на ова првенство. Така да, тие се доста амбициозни, доста се добри, јаки, спремни, подготвени и физички, и психички, настапува толку мотивирано и мислам дека си ја добија и шансата си ја искористија на ова европско првенство. Дали може би, баш тој квалитет ние го немавме, значи, храбро да настапиме без страф, без да ги направиме тие многубројни технички, почетнички грешки. Да, да. Ние настапивме со екипата што ја имавме. Имавме повредени играчи, меѓу кои Манасков, значи, Кирил Азаров се повреди, Стојанче Стоилов не играше, значи, последните такмици. Миркуловски мислам дека во залесна кариера и мислам дека не требаше толку долго да се задржи на паркетот. Меѓутоа, што е тоа? Исто така... Значи, тој играчки од кадар нема што... Да можеме, се дискутира дека некој не играл или не бил повеќе. Имавме и пропусти, меѓутоа и наметнатата екипа, наметнатите играчи што дојде во репрезентацијата, мислам дека не се доволно сплотени и не се доволно компетентни да можат да настапат на едно такво сериозно надпреварување како што е Европско првенство. Мислам дека ни треба уште работа, уште подготовки, уште баражи, уште надпревари кои што тие играчи ќе се вклопат еден со друг и ќе дишат заедно еден со друг, за да имаме година за година напредок. Значи, треба да се прави разлика помеѓу оние квалификацијски надпревари и ова европско првенство кое е
Едно престижно надпреварување. Така, па мислам дека тоа е врв на... Можеме ние во квалификацијски надпревар да победиме и Данска, точно, но на Европско точно. Првенство так. Тоа шансите се, точно. Да речам, скоро никакви. Точно, па тоа и ни се случи нас, нели? Ние победивме Данска, бевме толку радосни. Меѓутоа, кога ќе дојде она едно вистинско надпреварување, еден вистински надпревар, на Европско првенство, жар кај сите играчи, тогаш не можеш да се рамниш со некои екипи кои што се пред време добро подготвени и кои што се припремале назад долг период за да имаат успех понатаму. Добро, може би ни кон иднинава да гледаме оптимистички, имаме ли некој потенцијал кај овие сега што настапија па, да. И кои и ќе настапуваат и понатаму, ние ќе да. Се подпреме на нив. Видовте ли нешто потенцијал или видовте ли некое ново име што се појави? Така. А па сега, како да кажам, нашата екипа е таја моментално. Со оглед на околностите што ги имаме на развитокот на спортот, т.е. ракометот во Македонија, работите се одвива многу тешко. Така да кај нас лигата во Македонија е малце, да речам, на некој понизок ранг. Ние немаме доволно извори за да црпиме ние деца, за да ги носиме во репрезентација. Да работат за во репрезентација. Меѓутоа, тие што играчи што ги имаме сега, мислам дека се солидни, мислам дека се добри и добро ќе се наметнат. Во оглед на тоа што се сите од 20 до еве до 28-30 години имаме добри играчи кои што, не, Кузмановски да го земиме, значи Талески да го земиме ова левото крило што се истакна баш добро сега Цветан Кузмановски. Дечкото супер работи во добар клуб, Аерофарм Пелистер не е значи, клуб за подценување. Така да мислам дека треба многу уште работа за да се вклопат овие сите работи. Што може да се преземе како мерка, некоја новина, за да ние го пребродиме овој процес на замена на генерации, заминуваат еве, познати европски, светски, ракометни звезди на чело со Лазаров, доаѓаат некои други. Што мислите за таа промена на генерација? Моето мислење за таа работа е следното, дека ние моментално имаме промена на генерација. Имаме промена на селектор, имаме, значи ние имаме комплетна промена моментално во ракометна федерација на Македонија. Под водство на Кирил Лазаров, кој што човекот е реноме, човекот е број еден, светски ракометар, светски број еден. Така да мислам дека неговата доминантност, неговата работа, мислам дека ќе воведе плод во сета оваа организација што сега ја презеде репрезентацијата. Значи исправно е што му се дава шанса и доверба, во еден точно, циклус, барем да се покаже како треба селектор. Како селектор, да се покаже затоа што е искусен, амбициозен, сака да биде селектор, работел со многу врвни имиња, тренерски имиња, ракометни имиња. Значи човекот е стварно број еден, мислам. Бил соиграч на сите најголеми звезди или игал против. Така, и мислам дека треба таков човек да се наметни кај нас во нашата федерација за да имаме и ние напредок, затоа што и достание на некој начин од некои луѓе што ете биле, се пробале, па не можат, па сега пак тие, значи, доста е од тие работи. Треба да се сврти нов лист и да се работи квалитетно и како што треба во репрезентацијата. Затоа што од изминатите искуства гледаме дека дел од тренерите толку многу беа амбициозни, а сепак не постигнаа некои големи резултати. И така да мислам дека промената ни баш добро би ни дошла. Екипата ни е млада. Екипата е млада, што со оглед на тоа што ни треба година, две, три, за да тие деца повторно се вклопат, да бидат активни во нивните клубови, да имаат минутажа за играње, за да можат да доведат плод во ракометната федерација. Видовме едно момче младо од кадетската репрезентација, па доби шанса со Данска, бидејќи тој напред беше така опуштен. И само што влезе, постигна гол на десната бековска страна. Так, тој играч се пробна некако меѓу тие големи играчи од брамбени на Данска. Так. Сите му честита, не го запамтив неговото презиме, бидејќи првпат тука беше, но
Тоа ни даде некоја надеж дека ете има и млади кои што не им треба многу за да се покажат. Така е за тоа. Значи ние имаме тој роден талент. Да. Играч на Бутел, меѓутоа како беше презимето, јас не можам да се сетам. Бите. Меѓутоа јас мислам дека малку тоа е според мене фрлање во оган. На еден таков млад играч, меѓутоа искуството е големо и ти треба да продолжи да работи за да се наметне во таа екипа. Иначе нема проблем, секој треба да добија минутажа. Ете, со натпреварот со Данска и нормално беше да се добија минутажи на сите сите што отпатуваат таму. Играчи, да, да, едноставно да изигра, да видат што е тоа, да осетат, тоа имаше нели како него што играчи не осетиле што е едно европско првенство, едно јаки екипи, една Данска, една Франција да ги види таму. Многу имаше од Македонија што не почувствувале европско првенство. Епа тоа е тоа, така. Тоа сакам. Значи, колку и да се трудат, колку и да сакаат тоа да го надминат, тешко е. Нема, само се знае како е, во спортот нема зафрканци што викаме ние. Значи, нема импровизација. Само, да. Нема импровизација, имаш само работа, 95%, 5% талент кој што стално викаме ние. И работа, и само работа, и наметнување на нови идеи, нови предизвици и добра игра. Во врска со играчкиот кадар се вели дека квантитетот носи квалитет. Ние во Македонија, дали имаме сега некој квантитет што задоволува и дали можеме да го зголемиме тој масовноста кај ракомето, да има што повеќе млади да се приклучуваат и повеќе клубови и школи, дали можеме нешто повеќе да направиме на тој план? Се разбира дека можеме, но ни треба добра организација, пред се ни треба добра позадина, да застанат општини, да застанат фирми, не сакам да навлегувам во тие работи, меѓутоа. Значи еден цел систем. Тоа е цел систем на работа, значи како што функционираше пред долги години, сега не функционира така. Меѓутоа да, имаме и школи. Работат школите во низ државава, јас знам и повеќе, меѓу кои јас сум еден дел од нив што држам школа. Конкретно на нашиот селектор. Значи експозитура во Прилеп. Да, експозитура во Прилеп. На нивно барање бев повикан да ја држам школата. Значи она КЛ7, така се каже. КЛ7, да. Кирил Лазаров 7 Прилеп. Лазаров, да, 7. Во Прилеп јас ја држам школата и така да мислам дека може да црпиме. Колку да такви бариме има во из Македонија од Кирил Лазаров? Па ако не се лажам околу 7-8 школи се. Да, 7-8 школи. По 20-тина сигурно има членови? Има, да, по 20-тина, 30 члена. Значи, тоа се дечи не мали, може се работи... Може би приближо 200... Сигурно, да, 200-250 млади, деца, надежни, кои што треба да се пробаат понатаму да се приклучат и да бидат дел од ракометниот свет. Како што напоменав, ракометните школи се само школи. Тие деца работат повеќе моторика, работат игри за ракомет, значи работат со топка, работат до колку гледиштата се мочиват. Па тие се до највозрасното дете ние 14 години. Значи тука се оние основни елементи, што да, основната работа, основата на едно дете, така да после 15-16-та година веќе децата знаеш дека се насочува конкретно дали ќе одлучат да бидат ракометари, кошаркари, фудбалери и така натаму. Или воопшто во спорт. Или воопшто во спортот ќе бидат приклучени. До тогаш не може да се знае, меѓутоа убаво е на едно дете да му прикажи што е тоа топка, што е паркет, што е сала, што е гол, што е шутирање на гол, па кој е Кирил Лазаров, па правила на игра и така натаму. Така да сето тоа е во еден интерес на и на родителите, што нивните деца ќе ги насочат во некој дел од спортовите кои што ги нудиме. Рековте, КЛ7 се вика школава. Да. Предпоставам дека сте се сретнале со Кирил Лазаров? Да, да. Или повеќе пати? Повеќе пати, да, се сретнуваме. Какви беа тие седмите, како изгледа тие седми со Кирил Лазаров, толку голема легенда, светска, од светски рамки? Да, значи, точно. Сме се сретнале повеќе пати со Кирил Лазаров. Нормално, за да средиме школата во Прилеп, мораше да се... Службени разговори. Службени, да, разговори. Меѓутоа,
Кирил Лазаров е една посебна личност, моја драга личност, јас што многу го почитувам, многу го ценам. Човекот е стварно, не знам со кои зборови да се искажам, дека е голем, голем човек во сферата на ракометот. Значи, стварно едно големо име и многу чести задоволство ми е што имаме комуникација со него, што комуницираме, што дискутираме, што разговараме околу овие работи за дечињата да одат напред, за опреми, за топки, за се. Како дојде на идеја Кире Лазаров да ви ја довери должноста тренер на ова негова школа? Да, па познавајќи ме... Ништо не е случајно. Да, познавајќи ме мене, јас со нашиве колеги од Прилеп, можам слободно да ги набром, Седловски, Ице Соколески, значи тие екипи кои што имаат исто контакти со со другите клубови. Преко нив е дојдена и муабетот за јас да бидам тренер на ракометната школа Кири Лазаров во Прилеп. Така да, потоа и лично се слушнавме со Кире и разговаравме, дискутиравме. Тој свати, мислам, и разбра дека јас сум еден човек што е насочен во спортот, што е професор, што имам искуство и во ракомет, и во тренерските води, така да ми ја довери, мене ми ја додели довербата за да бидам тренер во школата. Мене ми е, еве, вака чудно, како најдува време Кире Лазаров покрај толку обврски, еве, и ракометар уште, и репрезентативец, до вчера беше, да. Па и селектор, па и не знам колку други, секако и со семејството да се грижи и да се слушни по телефон со секого. Да, да. ја има таа големина. Таа, каде толку енергија. Да, да. Ја има таа големина. Кире е страшно прекрасен човек, значи обрнува внимание само на професионални работи, што мене многу ми се бендисува. Кои се неговите најдобри совети кои што сте ги слушнали и ги применувате тука во школата? Неговите совети се: сака професионализам во работата. Значи не сака лажење, не сака честност, значи сака да има, да бидеш честен, поштен во работата за да може работата да оди напред, што е многу нормално. Ако нешто тера во друг правец, ако не е како што треба, значи стварно излегуваш и од игра, што е нормално и во секоја сфера е баш така. Сака честност, поштеност. Дали тој дошол во Прилеп да ја посети школата? Или не беше, не беше во можност, затоа што имаше пандемија, нели? Почна пандемијава, имавме прекин со работата на школата, а од септември, октомври почнавме. Меѓутоа сега, нели, сите се плашиме околу пандемијава и не можеме уште да оствариме еден контакт. Меѓутоа имаме најава дека ќе ги прошета сите школи, дека сака да дојде сегде во секој град кај што има школа, да ги посети и да ги поздрави сите дечиња што се во неговата школа. Јас имам едно прашање до нашиот гостин. Обично сега ракометните екипи ширум Европа и светот практикуваат во школите кои што се нивни, правилно да ги упатуваат, да речам, оние кои што го учат ракометот. Што сакам да кажам? Тренерите нивни им влеваат надеж за успех во ракометот и им ги представуваат регионалните, локалните идоли или идолите кои што се на земјата. Дали и во вашата школа вие го представувате само ликот на Кирил Лазаров или понекогаш на дечињата им се представуваат и други ликови од светот на ракометот? Да. Тоа е нормално. Затоа што мислам дека секое дете мора да има, ако се насочило во спортот, тоест во ракометот, мора да гледа некој идол, мора да гледа некој надпревар, да биде, да има, како да кажам, да сака да оди на ракомет, да сака да го гледа Кире Лазаров и така натаму. Нормално. Јас му представувам од моето искуство се на децата што знам, значи му го пренесувам моето знаење. И мислам дека дечињата се задоволни од работата и продолжуваме понатаму со работа. Какви услови имате за работа? Каде се тренирате? Па ние тренираме во школата, во училиштето Добро Евановски, во големата сала во Добро Евановски. Три пати неделно имаме тренинзи. Понеделник, вторник и четврток. Дали тоа е доволно?
Никогаш не е доволно. Никогаш не е доволно, меѓутоа, да, според околностите, според протоколите што ги имаме, според тие работи, мислам дека сега за сега е во ред. Дали сте задоволни од досегашниот тек на школава? Па видете, кој правец оди видете, резултати да, на досегашниот? Да, јас сум задоволен, веќе имаме изиграно неколку утакмици. Јас сум задоволен од пред се од својата работа, а после од работата на децата, затоа што имаме и постигнато и успеси. Тоа не се гледа на некои си, да речам, лиги и така натаму, меѓутоа имаме локални надпревари кои што ги одработуваме. Тоа, со кого да се надпреварувате? Да, со Кичево, со Битола, со Ресен, така, со околните градови. И децата се доста напреднати, мислам дека веќе имаме и неколку деца што се потенцијални за понатаму да си ја најдат својот патоказ, да речам, својот правец. Има ли некои показатели со кои можете да кажете дека ова и ова дете се навистина идни ракометари? Вие од вашето искуство? Да, од школата кај што ја држам, јас мислам дека не треба сега да ги набројувам тие дечиња. Да, не би спомнали дали може да се... Меѓуто, да. Да се каже, да, може... дека некој е талент. Имаме надежни деца, имаме добри деца кои што работат, кои што не пропуштиле тренинг, кои што се амбициозни. И морам да напоменам и тоа дека нашето поднебје од секогаш знаело да извади барем по 5 добри ракометари, фудбалери, една постава, така една екипа, да речам. Значи тоа е една природна дарба или насоченост кон спортов, да, да. Ново поднебје. Го имаме, тоа поднебје го имаме, само ни треба многу работа и да се постигне успех. Како е со стручноста, стручниот кадар, дали ви се овозможува на тренериве да одите некаде да напредувате, да ги добивате оние најнови знаења, бидејќи сега и науката е со спортов, па се развива, да следите развојов на ракометар. Нормално дека има, значи има семинари, има модули за таа работа. Со оглед на тоа што јас сум дипломиран тренер по ракомет, нема потреба да одам на тие модули за оваа категорија на деца што ја работам моментално. Меѓутоа, ако сакаме да напредниме нешто повеќе, ако сакаш да одиш плюс, значи нормално е дека треба да се оди на тие семинари, на тие модули, да се посетуваат, за да се земат лиценци за работа, за екипи кои што се зборуваме, Суперлига, Лига Европа, да излезеш и така натаму. Значи тоа е нормално. Јас мислам дека секој треба да се надоградува во своето знаење и никогаш не е завршено образованието, да речам, или тоа што си го студирал тука, него секогаш треба да се стремиме да одиме погоре, да учиме, се нешто ново излегувате. Секој тренер, јас ги следев и тренерите на Европското, секој тренер си задава своји идеи, свој начин, свој пристап на играта, за да се докажи, да се наметне и за да оди напред, така. Значи во тоа надмудрување меѓу тренерите, секој од свој агол го гледа ракометот, так, и играта е поставува... Точно така, точно. Во врска со ова што, велите, никогаш не е завршено учењето за ракомет и за сите, како и за сите други нешта, бидејќи Лино Червар, која беше во Прилеп, имавме еден краток разговор и го прашав во врска со ова и тој рече, и сега јас учам. Да. Значи, тој е еден од најголемите светски тренери во историјата на ракометот и се уште учи, трага, ене испробуваше 7-6. Да, игра 7-6, уствари тој ја наметна во сферава на ракометов. Мислам дека и човекот постигна некој високо ниво околу таа работа. И... Самите медали сигурно... Сигурно се својато, така. Па сега, предходниве денови, гледам дека имаше некоја анализа, тој за Европско првенство, за Хрватска и за други репрезентации, каде што подсетува дека не треба да се отпише никогаш некоја генерација, бидејќи во 2003 година Хрватска на Европското првенство е некаде меѓу последните, ако не се лажам, и последно место пласирана на Европското првенство, од тие што се пласирали. Но 2004 година го освојува светското првенство, исто така и
олимпијски шампион. Да. Значи, два златни медала освојува Хрватска, која предходно, пред година и пол била на дното во Европа. Да. Значи, тој вели, никогаш да не се отпишува некоја генерација во која веруваш. Мора да се верува во генерациите, мора да имаш доверба за да работиш. Ако го работиш со љубов, со срце, со храброст, со идеи за победи, никогаш нема да биде доста работата. Да, инаку во поглед новие мерки што очекуваме сега да се донесат понатамошна стратегија во врска со развојов на машкиот ракомет со цел, највисока цел е репетацијата, ова што настапува, што не представува нас. Дали тука може некоја измена, например, еве сега имавме ние многу силни клубови, како што е Вардар, двократен европски шампион, еве тука е сега Еурофан Пелистер со два силни тима, тука беше и Металург предходно, па се појави уште неколку други, пред се овие ги спомнувам, бидејќи на меѓународно ниво, беа на високо, на висока позиција Вардар со тие титули. Меѓутоа, дали не е проблем тука што премногу странци играат, странците си настапуваат за своите селекции, а некако во втор план излегува нашиве, па сега не можат да се снајдат со таа мала минутажа. Дали тука може некој пропис, еве слушам дека ќе се намалел бројот на странците во екипиве? Тоа е според Федерацијата на Македонија. Меѓутоа, имаше една добра изјава Лино Червар, баш и сега брзо ја читав. Вика, јас кога дојдов во Металург, направив расадник за да произлезат генерации на деца кои што ќе игра за репрезентација на Македонија со македонски имиња. Додека Вардар направи таква екипа со интернационалци, со странци, се наметна, освои Лига на шампиони, меѓутоа не остави никакво поколение позади. Е сега тука пак може овој треба да се навратиме на она претходно што го правевме муавет дека мора да се бара расадник во секој град. Ние знаеме дека во Македонија постоја, ако не речам преку 20 градови кои што имаја ракомет, кои што живееја за ракомето, кои што имаја и публика, придонест и за сите во едноставно во Македонија, и тоа е расадник, од тука можеш да црпиш и играчи и деца, меѓутоа сега според околностите на Богданци, мали места, мислам Богданци, Неготино, па Кичево, за Струга, па Гостивар имаше, Овчеполе, Кире Лазаров, точно, Радовиш, значи, Кавадарци, да не правиме муаве, значи, имаме ние стварно Велеско, што е екипи, Штип имало ракомет, па се, значи, сега веќе тоа го нема. На жалост, вината според мене не треба да ја бараме меѓу нас спортистите и оние стручни соработници. Се знае кај треба да се бара вината, меѓутоа можеби сега е време да се размисли околу ова стратегија, да се врати ова масовност, бидејќи само масовност може да придонесе до квалитет. Така. Ако имаме ограничен квантитет од 20-тина клуба, нормально. Тогаш многу малку ракометари и нема избор. Така, затоа е многу битно што сакаш да работиш, дали сакаш да одиш на квалитет или сакаме да одиме на квантитет. Се знае што е квантитет, се знае што е квалитет. Квантитетот имаш многу деца, многу гужва, од кои може би едно-две дете ќе се пронајди, а може би и не. А квалитет се знае, одбрани деца, значи со тие се работи. Така да мислам дека треба една добра организација за сето тоа да донеси плод за нашата држава. Од друга страна, во поглед на странци, па има размислување дека добро е да има силни клубови со странци, за да можат нашиве да имат предизвик, да ги стигнат по крај себе, кога ќе видат навистина професионалец, дошол од Хрватска, од Србија, од Романија и без разлика од каде, која ќе гледат како тој се однесува, како работи, и наши веќе можат да гледат таков пример.
Може би и тука има вистина, значи треба да се најде еден оптимум, оптимална бројка на странци и на домашни, па тука некаде ама тоа е добро, да се најде решението. Да имаме ние една екипа, која што е 80% екипата наши играчи, а да имаме 10%, 20%, да имаме еден странец, да дојди двајца, да, и да се земи странец и да се плати тој, за да покаже тука нешто, да игра, и да видат и другите, да, дека има професионалност. Меѓутоа, цела екипа па да е странска, јас мислам дека и тоа не е баш како што треба. Пошто не одиш нигде напред, тоа е од месец за месец или за тие 6 месеци, тука завршува се, после клубот пропеѓа. Петлески, имаме уште многу да разговараме, но прво да се одмориме со музика, една пауза кратка, а Николче, докаде сме со наградната игра пред да пуштиме музика? Па веќе наградната игра е во тек, има многу коментари на Facebook и јас по музичката номера ќе се обидам да прочитам или сега ако успеам некои од коментарите, веќе на големо се коментирано над преварот помеѓу Данска и Хрватска. Еве, дел од прогнозите, Стефанија Ивановска 50, Зоки Михайловски 53, Николина Талеска 51, Ангела Кочевска 58, Дамјан Саздов 54, Ирена Петреска 53, Столе Станојковски 55, Маргарита Стефановска Петреска 51, Ева Кузмановска 55 и така натаму и така натаму, што значи до крајот на емисијата верувам дека ќе има уште коментари, а ние сега се одмараме со една композиција и продолжуваме со заедно на Европски и разговорот со нашиот одличен гостин тука. Супер си разговарате, јас се обидувам да се вклучувам и така. Ружна женска имам, почистиве ми чачка, постара од мене, со ногти како мачка. На глава ми се качи, дека сум на мајка син, дека многу учам и со сите јас сум фин. Да имаш ваква женска јунак да си мора. На вечерина са бајле се како ноќна мора. Да имаш ваква женска јунак да си мора. На вечерина са бајле се како ноќна мора. Пушам, ме научи да пијам. Сите ми се смејат, џабе што се кријам. Не ја сакам веќе, јас сум мамин син. Јас морам да учам и да бидам фин. Да имаш ваква женска јунак да си мора. На вечерина са бајле се како ноќна мора. Да имаш ваква женска јунак да си мора. На вечерина са бајле се како ноќна мора. Да имаш ваква женска јунак да си мора. Зига Зага Македонија, ој! Зига Зага Македонија, ој! Ој! Зига Зага Македонија, ој! Значи, спомнавме, наградната игра е во тек. Во тек е емисијата заедно на Европско. Разговараме со нашиот гостин тука во студиото. Мала анализа во врска со Европското првенство, со репрезентацијата на Македонија и се она што е во врска со ракометниот спорт. Гости во студиото, Менде Петлески, поранешен ракометар на повеќе клубови македонски, исто така тренер на Жито Прилеп и сега тренер на ракометната школа од Кире Лазаров. Петлески, разговаравме околу тоа каква е стратегија понатаму за ракометот машки и македонски, модели се тука некаде околу проширување на
ракометните клубови и школи, значи една поголема масовност, но и во врска со бројот на странци, и тука ќе треба да се најде некој оптимум. Но сега да се вратиме на Европско првенство. Тука се две групи само останаа во втора фаза по 6 репрезентации. Сега првата група денеска настапува со 3 меча. На табела во Франција и Данска со максимални 4 бода до сега. Исланд и Црнагора по 2 и без бодови Холандија и Хрватска. Денеска Данска против Хрватска. Хрватска тука на големи маки ќе биде. Хрватска, да, ако беше она поранешната, може би ќе и дававне повеќе шанси сигурно. Франција со Исланд, Санагора со Холандија. Ајде околу оваа група што ќе ни кажете, дали овој редослед може да се измени сега, да, што е на табелата? Да, видете, јас според оваа табела што ја гледам јас тука, според мене фаворит на надпреварот Данска со Хрватска е репрезентацијата на Данска, затоа што хрватите, нели, имаа и неколку изјави дека има позитивни играчи на ковид, играа со втора екипа и мислам дека тури голманот што го викнеа, тој во пензија го вратија Алилович. Да, да, Алилович, да. Меѓутоа добро се покажа. А тука покажа. А тука и во резерва и Ивано Балич, само да не заборавиме дека е подготвен да влезе во игра. Тој стручно штап ја рака. Да, да. Значи се случуваат и комични работи се на Европското првенство. Па добро сега, ако ќе бара излез, мора да се бара излез во некои играчи кои што претходно биле. Мене ми е многу неприродно сосема здрави луѓе да се прогласуваат за позитивни или заразени, болни, не знам како ги дефинираат, а ваму викаат некој од 40 не знам колку години има Лилович, да, и тој го памети во оние златни генерации и сега го викаат со 1-2 или 3 тренинга за да брани на Европско првенство кое е врвно надпреварување. Да, стварно тоа е малце не добра тактика, меѓутоа со оглед на пандемијава, пак ќе речам што беше сигурно и кај нив се случуваат некои турбуленции во стручниот штаб и во составот на играчите. Така да, Значи, не давате многу шанси на Хрватска да изненади? Епа, според мене не. Според мене не. Мислам дека Данска е фаворит и мислам дека тие се една таква фурија, една таква добра организација, данците, кои што сметам дека се дел и од медалите на ова првенство. А Хрватите, рекоја по поразот од Црнагора, си одиме сите овие занавивачите зборува, да, без разочарани, надеж, разочарани, да. А додека пак мал дел од нив рекоја само ако ја победа Данска, тогаш ќе ја простиме за ова се, но невозможна мисија. Мислам дека е невозможна мисија, меѓутоа ракометот е игра, ракометот е топка, може да се случат некои работи, меѓутоа сепак јас мислам не сум концентриран на. Да беше фудбал, може би повеќе ќе можеше да се случи нешто, бидејќи во фудбал само еден гол, автогол, да, може да, а овде мораш да постигнеш над 30 гола со данците, па некако да се надеваш. Така, ова е веќе стратегија, ова е веќе начин на игра, ова нема промарш, мислам нема работи кои што може да те изненадат. Едноставно се базира на тие технички грешки, колку повеќе технички грешки имаш, толку си не си добар. Но мислам дека тоа ке данците го нема. А на хрватите веќе почне и често да му се случуваат такви технички грешки и мислам затоа имаат... Наликуваат на резултација подпросечна. Така. Иако го имаат и еден Циндрич, и ете и Алилович што се врати, и имаат и добри играчи. Чупиќе тука се уште. Да, меѓутоа мислам дека фаворит според мене уште еднаш ќе речаме репрезентацијата на Данска. А има ли некоја барем една слаба точка Данска да се најди? Има според мене слаба точка кај данците, затоа што доаѓаат од Марс и се имуни од почетокот на ова Европско првенство, па се до крајот. Само Кајниф не важи овој PCR тест, само Кајниф не важи ништо. Да. И други правила се Кајниф. Други правила. Добро.
Изгледа делува самата средина каде што живеат. Тие се ладна земја, ладни луѓе и не ги фаќа. Ни PCR тест, ни ништо. Затоа вака се најсилни. Добро, и онака се силни, и половина репентација да ја нема, тие пак ќе бидат фаворити, а вака комплетни да не разговараме. Добро, тука е, значи, Данска со Хрватска. Франција со Исланд, дали тука може Исланд некако да даде отпор? И тука мислам дека Исланд не може да оди рамо до рамо со французите. Да, тие ќе пробаат, нормално нивната тактика ќе си ја наметнат, меѓутоа мислам дека Франција исто тука е голем фаворит и тој е фаворит за медал и мислам дека ќе биде тешка утакмицата, во секој случај, Исланд не се за подценување, не е екипа за подценување. И таа ќе даде максимум од себе се, меѓутоа мислам дека тука е фаворит екипата на Франција. Е, сега, од овие поранешни условенски, останува за Црнагора да се навива најмногу. Црнагора... Па видете, Црнагора е стварно изненадува на ова европско првенство. Изненадува максимално. Значи, голманот беше беспрекорен. Симич. Да. Симич беше беспрекорен на изминатите дуели. Мислам дека човекот сега не го треба да го прогласат за министер за одбрана за Црнагора, така. И се наметнаја доста добро, исто и левото крило е многу добро, десниот бек исто така е многу добар и така да мислам дека... Оние Вујович и двајцата расту направија како да шутнат топката повлегу. Па тука е таа она желба за играње, она што го знаеш, она што го знаеш, што го поседуваш да го прикажеш на едни такви надпреварувања, тука е таа големина што треба секој да ја има. А ретки се такви играчи, меѓутоа ти кај нив се потрефи генерацијата, играчите се сите добри, спремни, играат во јаки клубови, така да кец на десетка му излезе европското првенство да се покажат дечките и да достигнат еве на ваква фаза. Што мислите еве за голманскиве интервенции, Симич? Хрватите рекоја, грешка е што го разбранивме Симич. А јас велам, дали може би сам се разбрани Симич? Дајте како. Како изгледа тоа на теренот? Па види сега. Имате искуство. Кога гол, противничкиот голман, едноставно не дозволува топката да влезе. Епа сега, вака сега, според мене таа работа е малце поинаква од тоа што ја гледаат гледачите. Значи голманот не може само да застане на голот и да брани, таму негде мислите дека стои со рацете расширени и брани. Не. Да, има коментар на пример како го гаѓаат него. Ама не, на тоа е. Никој не го гаѓа. Тоа е напротив, баш добро осмислена тактика, баш добро осмислена игра на голманите, што е голема, што е поврзана со одбранбената зона. Значи доколку се работи за шут, да речеме од лев бек, нормално голманот ги поставува одбранбените играчи на една страна, си одбира страна, например прва статива, а тој си чека на втора статива. И кој ќе шутни играчот од лев бек и шутира право во голманот и викаме ние, го погоди голманот право враце. А тоа е уствари една добро смислена тактика на тренерите и на играчите, на поврзаност голман играчи. Таа хемија, таа комуникација мора да ја има за да има еден успех една екипа да оди понатаму. Значи не може да брани се, да биде така да застари на гол и да расшири раци да го погода. Не, тоа е една добра припрема, добра осмислена игра, претходно осмислена гледаност на екипите каде шутирале, како работеле и така натаму за да се доведе на повисоко ниво и да се победат утакмиците. Но зборуваме сега за напади, оние што се кога одбраната е поставена веќе преку низ одбрана шутеви од далеку од 9 или 10 на метри. Меѓутоа што со оние зицери кога излегува сам играчот на Хрватска и се очекува и дури и Циндриш беше тој скоро ретко му се случува да промаши, односно да му одбрани голманот, а овде чуда правеше и во тие ситуации црногорскиот голман. Така. Види контрите,
контрата е секогаш рулет игра. Едниот играчот е секогаш подготвен да дај гол максимум, значи од себе да дај. Меѓутоа тука и голманот е подготвен, така да мислам дека тоа е рулет игра тука. Да, значи голманот нема што да загуби тука. Ако е гол, не е виновен, а ако одбрани, тоа е шерој. Па не знам баш дали е така, меѓутоа мора да се... Тој да си ја заврши својата работа голманска, тој што дава гол да си дај гол нормално. Еден ракометен стручник од Балканот вика, ако голманот ти одбрани 3-4 топки со ред, тогаш автоматски 50% ти ја намалува силата и техниката во размислувањето на надпреварот. Така, тоа е психичкиот дел. Значи, психологија тука каква е? Дали може играч да се изнервира толку и да се тргне од колосек при такви промашувања или одбрани на противничкиот голман? Може, може, меѓутоа не знам ако, ако се вратиме подолги години наназад, беше многу често и поставувано прашање и многу често излегуваше на површина такви играчи кои што беа револтирани, изнервирани од работата, од тоа што не може да постигнат гол, па имаше кршење на трибини на и така, тепачки и така натаму. Меѓутоа, според мене ракометот е издигнат на едно ниво, малку повеќе од порано како што беше, така да сега имаме и психолози, имаме и луѓе што работат на таа работа со сите играчи, зборувам конкретно за репрезентација, а не треба да се отсутствува значи ни делот на клубовите. Во секој клуб треба да има и таков човек кој што е поставен за психолошкиот развој на еден играч. Затоа што заврши сферата на тоа е сега јас ќе играм, ќе се тепам, ќе јас ќе бидам доминантен и така натаму. Не, сега имаме психички дел кој што треба секој еден ракометар, секој еден спортиста да го развива за да оди во еден правилен патокас, во една права линија. Меѓутоа, психолози не се слушна во овие клубови наши македонски. Во репрезентација имаме. Меѓутоа, во репрезентацијата сигурно има. Имаме, да. Дали може би ќе дојде време во блиска иднина и во клубовите да се ангажираат? Да се надеваме, да се надеваме. Ние имавме гостин овде спортски психолог од Прилеп, Јован Велески. Меѓутоа не е ангажиран. Па, да. Знаете тоа и нас како оди, мислам, не сакам да навлегувам. Меѓутоа, зборувам како треба да биде. Како треба да биде правилно за да се развива еден спорт, еден било кој спорт, да се развива правилно. Нормално е дека му треба психолог. Кај нас на нашиот факултет во Скопје, факултетот за физичка култура, спорт и здравје во Скопје, значи имаме таков посебен предмет кој што е спортска психологија, кој што се наметнува во делот од програмата на факултетот и кој што му се пренесува знаењето на сите идни професори, наставници кои што работат со тоа и на сите идни професионалци, стручни работници кои што ќе работат со психолошките проблеми на идните клубови, репрезентации и така натаму. Една смешна ситуација околу ова спортски психолози во клубовите, имам разговарано, зошто не ангажирате некој спортски психолог и некаде ми рекоја дека немаме потреба од психијатри. Значи, се поистоветува психолог со психијатар. Значи, најверојатно не се запознати дека психологот работи со здрави луѓе, да, со спортисти, психијатарот со оние... Посебни случаи. Психолошки проблеми. Значи, клубовиве може би не се доволно запознати, но ајде да оставиме на времето, може би ќе дојде и тој ден кога ќе се ангажираат тие спортски психолози, бидејќи не гостуваше Велески, тој на неколку пати бил ангажиран, на вистина, во Тутунски комбинат, кога постоеше при освојувањето на тој единствен за сега пекар што дојде во Прилеп, во машкиот ракомет од Купот, 2002 година, чинам и за надправари на меѓународна сцена. Исто така беше ангажиран и во ракометниот клуб Пелистер, кога играше финале во челендж Купот. Машкиот клуб, тогаш и Макаловски настапуваше за Пелистер како играч. Но тие се многу ретки ситуации.
Значи, вие сепак сте на мислење дека е пожелно науката да влезе помеѓу другото и да, психологијата. Да. Мојато мислење е тоа. Да. Е, сега, рековне, Црнагора против Холандија. Дали е фаворит Црнагора сега против Холандија после се ова што го покажа? Па тука, да, ќе биде една интересна утакмица. Една интересна утакмица... Е, тука веќе немам фаворит. Така да, мислам фаворит, значи, јас го имам фаворит Црнагора како фаворит, меѓуто, кој би бил победник на, таа, на тој надпревар, наистина, и не можам да... да... Значи, Холанджани ве покажа некоја верност? Да, да, да. И Холандија си има добра екипа. Од секојаш била и таа во пиедесталот на преврвањата, значи, таа е стално една добра екипа, една се наметнува постојано со нови играчи. И мислам дека тука ќе биде интересно. И да очекуваме во иднина Холандија да биде организатор на еден европски ракометен шампионат на Јохан Кројф арената на стадион. Сега гледам дека се организатор на европско првенство во футсал Холандија, па сигурно дека може и да организираат и веќе имаат во своите редови еден играч кој што турна рекорд во постигнување на репрезентативни голови. Рекордите се за тоа да се соборуваат. Значи, еве само ние на ова европско првенство направивме еден негативен рекорд. Најлоша одбрана со најмногу технички грешки. Добро, затоа сме исфрлени од групата, затоа се вративме дома. Но, ќе не натера тие неславни рекорди и тие слабости да седнеме здраво понатаму, да се насочиме во работа, во труд, во стратегија, како што и предходно зборувавме, и да повторно да го издигнеме онаму каде што му е местото. Ве, спорт, бидејќи во Македонија, многу се сака ракометот. Да. Покрај фудбалот, мислам дека и ракометот е тука на моменти дури и прв спорт број еден во Македонија. Толку народ се собираше во Скопје кога ги чекавме и репрезентациите и клубов Вардар. И Вардар, точно. Толку народ, јас не се сеќавам на никакви политички собири, тоа не може да се собере на едно место. Па тоа е кој се сака... Стотици илјади народ. Со срце Македонија, кој ќе си ја сакаш, и кој ќе се бориш за државата, и кој ќе си ја сакаш државата, зато се и тие, речи ги, масовни собири, не ни такви екипи, кои што, таква репрезентација, кој што постигне успех. Па во изминативе 10-12 години, Македонија добро му покажа на Европа кој сме. Ако не во политичката сфера, му покажа дека ние сме стварно една нација која што се бори, која што си ја сака државата и која што игра максимално со срце за својата држава. Е, баш сега имав коментари, слушав од луѓе што беа на Европско правенство. Данците прилепчани? Прилепчани, да. Многу ги имаше прилепчани? Ги имаше, да. Баш јас ја познавам една група што беа. И што велат ти? И вика, данците вика останаа зачудени од навивањето на македонциве за својата држава, вика, иако изгубија во сите три наврати, во сите три утакмици. Тоа беше последно коло, да, се знаеше дека си одиме. Се знаеше дека си одиме, нели, со Данска, имаше такво навивање кое што данците вика останаа зачудени, не знаеа вика што да прават, да седат, да не гледаат ке што навиваме или да си одат, вика, тоа беше стварно атракција. Па тоа, секоја се чудат овие од западниот свет, да, овие многу богати држави, како да, ние посиромашнио, секаде одиме, а тие не се во толка број. Еве се сеќам, кога Пелистер настапуваше на европска сцена, мислам дека беше со Лемго, тоа е многу одамна, тоа полуфинале во да. Купот на куповите, да, со германците. Прво гостуваше Пелистер тамо и многу имаше битолчани во Германија, а наши ги прашале колку германци ќе дојдат во Битола. Тие рекле многу далеко и многу скапо. Како скапо ние идиме од Македонија во Германија, не знам колку автобуси или авиони, како беше превозот тогаш, но во голем број, и тие се чуделе како вие успевате така
многу го сакаме, значи и фудбалот, ракометот и уште неколку други спорта. Да. Она што се сака, кога се сака и не се жалат и пари и средства. Да. Значи, одиме на оваа група другава, каде што е Шпанија, во водство сама со 6 бода досега Шпанија. Да. Но тука е со 4 бода се Норвешка, Шведска, Германия. А со 2 бода Германија и Русија, а Полска без бодови. Да. Полска како аутсайдер излезе сега на оваа група. Аутсайдер да биде ја намалечка цена. Да работата предува да се оди напред, така ќе имало пат. Чуку пати е поголема од Црна Гора, може би на жители. И са Црна Гора жители може би има толку ракомет во Полска, меѓутоа Полска... Е далеку од Црна Гора, е сега по овој квалитет, една малечка Црна Гора, од каде ние бараме квантитет, а Црна Гора од толку малку број на жители и најверојатно и малку се и ракометари, но ете, може би и менталитетот, она желбата, нешто има тука карактеристично за маливе држави. Така, точно. Па и ние бевме таква држава, мислам, наисто... Во споредба со другите, да. Да, во споредба со другите големи репрезентации, секогаш не биле ние мала држава, меѓутоа покажавме на сите колку сме ние, колку сме борбени, колку сме цврсти, јаки и сакаме многу да постигнуваме успеси. Дали во оваа група, каде што е Шпанија, Шпанија навистина се очекуваше да биде издвоена сега на врвот? Доминантна е, да, таа е на врвот. Но се излече сега вчера... Играше со Русија. Со Русија, да. Јас ја гледав баш таа. Тој натпревар баш го гледав и мислам дека... Русија бе близко, Русија... барем до нерешено, а може би и да победи. Да, да. Ма Русија до 45-та минута имаше 5 гола, 6 разлика. Значи таа беше на прагот да ја победи Шпанија. Меѓутоа, што се случи со тренеров Петковиќ, од Русија, јас не можам да сватам, му падна концентрацијата, му падна играта. Мислам дека премногу форсираше Петковиќ од Русија, премногу форсираше едни исти играчи да играт 60 минути на тој надпревар. Мислам дека тука... Тоа е неиздржливо. Да, па неиздржливо мора да се има ротација, значи играте со Шпанија, не играте со некој мал клуб, па тука да издржиш него. Мислам дека тука му е тој проблем што не си го решиле и затоа мислам дека изгуби Русија. Русија е доста добра екипа, мислам надворешно гледано. Само таа можеше да се замеша можеби. Да, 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 да. По овие сметки на Шпанци. А сега и таа испадна да биде аутсайдер. Да, интересно се случи во позорушувањето на преварот. Да се прегледа таа снимка и се досуди тој пенал за изравнување на русите, но точно и тоа, го одбра играчот што и предходно чинам дека промаши пенал. Да, да, имаше 2-3. Не сеќам на презимето негово. Имаше 2-3 промаршувања и мислам дека тоа му беше една голема награда на Русија, една награда за да добија, тоест да биде резултатот нерешен, да има нерешен резултат. Меѓутоа ете не си ја искористија таа шанса и си изгубија што ги направија аутсайдери. Ја има утакмицата, ја изгубија и тоа е тоа. Значи Германија со Норвешка 28-23 за норвежаниве. Така. Норвешка значи се уште во игра второ место. Шведска со Полска, рековме 10 разлика за шведјаниве, Полска тука не може да... Не можеше. Полска, Норвешка, за Норвешка веќе која правиа муавет и таа е една толку солидна репрезентација, која што мислам дека и таа е во борбата за медал.
Као што напоменав и Преска, Шпанија, Норвешка, Франција, Данска, мислам дека тие се екипите кои што може да си освоат медал. Излегоа како најспремни, физички, психички, мотивацијски, значи излегоа како едни екипи кои што од секогаш биле на врвот и го докажаа тоа. Меѓутоа, Црна Гора, често ја спонуваме, таа може би одличен распоред и има сега со Коланджаниве, ако победи, уште повеќе, чекор по чекор, барем да се приближи до овие водачки. До некој трето-четврто место да бара, меѓутоа, со оглед на тоа што има премногу јаки екипи, Црна Гора мислам дека ќе се бори до крај, меѓутоа што ќе излези и ќе видиме. Црногорците никогаш не се предаваат. Да, да. Иако се мрзеливи, никогаш не се предава. Добро, тоа е вака острана некоја критика и не знам како останала од време. Да. Меѓутоа црногорците како спортисти и во фудбал, и во ракомет, во кошарка, во многу спортови и гледаме како врвни спортисти, да не ги спонуваме Мијатович, и Савичевич кој наступува за Црвена звезда, Партизан, за репрезентација на светски и европски првенства од фудбалов, од ракометот. Има многу и во женскиот и во машкиот ракомет. Так. Па еве да се подсетам, вие кога бевте тренер на Жито Прилеп, имавте тука Црногорки. Да. Екипа на Жито Прилеп. Да. Ајде да се подсетиме и на тоа време, некаде декември 2011 година. Да, да, декември 2011-та. На Жито Прилеп, кој Жито Прилеп е многу сериозен женски ракометен клуб. Така, така, имаше женска екипа, со тренер беше Ристо Макдинџев, кој што заедно со раководството на Жито Прилеп направи една таква екипа, наметна една добра екипа со добри играчи, странски играчи, интернационалки, кои што и направи и голем успех и голем чекор во ракометот во градов Прилеп, а исто така и на ниво на Македонија. Во моментите кога прекина соработката со Ристо Макдинџев, јас ја наследив таа екипа, која што претходно работев со младинската екипа на РК Жито Прилеп и која што предходно имавме и доста големи успеси со тие млади деца. Постојано бевме прво место на ниво на Македонија во таа младинска екипа и јас цело време и постојано ги следев и тренинзите и надпреварите на првата екипа на Жито Прилеп и така испадна и ситуацијата да јас се наметнам на таа екипа да бидам тренер на првата екипа на Жито Прилеп. Чудното беше тогаш во тоа што еден највозрасен стручњак, Ристо Магничев, во тоа време заминува, а доаѓа еден најмлад стручњак, 27 години овде. Во мојот извештај сум напишал од тој прв собир, прва прозивка. Да. И тука пишува најмладиот стручњак Мендер Петлески, професор по физичко и здравствено воспитување, специјалност ракомет. Да. Така, 27 годишниот тренер го заменува сега највозрасниот Ристо Магдинџев. Да. И вие давате овдека изјава на моето прашање дека сте млад, мојата забелешка, млад сум, но не се плашам. Туку со нетрпение ја чекав ова понуда. Така, така беше. Да, така беше. Баш и така испадна, баш како што сакав. Дали, може би, јас, може, сигурно ве прашав со оглед на тоа што имавте играчи кои се многу искусни, работеле со многу возрастни, попознати имиња, тренерски, и сега вие треба нив да ги командувате, да им давате задачи, да извршуваат тренинзи, надпревари од клупата. Значи, да ги спомнам само овие имиња. Наумовска, Дурланова, две голманки, навистина, добри. Да. Павичевич, таа е она црногорка која настапуваше.
Билјана Павичевиќ, која настапуваше дури и на Олимпијада со Црна Гора. Исто тука е Кликовац, која знаеме и во Вардар настапуваше, а во, со репутацијава на Црна Гора, пак на светски, европски и Олимпијада. Па и, и други се овде, Тамара Стојановиќ, Мркиќ, Цветановска, Штериова, Аджулеска, Илиеска, Серафимовска, Матановиќ, Александар Стојановиќ, Илјана Стојановиќ, сега овде да, не е напоменато, Романка, Јало Митеану, Голманка и Петковска од Скопје. Значи, едни врвни ракометарки во еден клуб кој навистина значише нешто во оваа лига. Точно. Покрај Металург тогаш беше шампион, за вице-шампионско место поигравме заедно, да. И во купот исто. И во купот, да. А во купот изгубивме од Металург, бевме второ место, исто и во шампионатот бевме второ место. Веднаш зад Металург. Веднаш зад Металург. Меѓутоа до тогаш си издвоивме уште неколку победи баш со тие играчи. А па видете, јас како и тогаш, така и сега и секогаш сум истиот, си настапувам максимално професионално. А во смисол на тоа што го споменавте, тренер, играч, нормално дека има некоја дистанца и мора да има дистанца, мора да има респект, мора да има начин на кој што ти, тоест јас, сум се поставил на таа екипа. Зато што ако не се поставиш професионално, како што треба, нормално екипата ќе оди во надолу. Така да јас го продолжив темпото на Ристо Магдинчев, јас учев од Ристо Магдинчев, морам и тоа да го кажам, и се уште имам и ги чувам тие негови тренинзи, таа негова работа и тие негови индивидуални тренинзи што ги работеше со сите тие играчи. Јас ја продолжив неговата работа и мислам дека доведе во плод тоа што тие 6 месеци што останав со екипата, завршивме на тоа второ место во купот на Македонија и во лигата на Македонија. Тие се златни времења за женски во Прилипски ракомет, кога Жито Прилеп беше навистина еден. Да, беше гигант, беше навистина беше јак. Дури и во регионалната лига се настапуваше. Да, да, па бевме заедно со мене, бевме во, речи го, во Белград, имавме соратнички, соратнички Белград, да. Настапувавме и таму, така да екипата беше добра, меѓутоа што се случи, се случи, така да не навлегуваме. Да, потоа се откажа спонзорот, па се трансформира. И многу ми е криво што тие млади играчи што има, што беа во Жито Прилеп, тој расадник, јас пак ќе го наречам расадник, тие деца прекинаја да играат ракомет, а тие беа стварно добри, стварно имаше и индивидуалци, не сакам да ги споменувам, меѓутоа репрезентативки на тие кадетски, младински селекции во Македонија, кои што јас сум ги пуштил, јас сум ги предложил и постигнаа добри резултати, меѓутоа со оглед на околностите, знаете дека се прекина и така да жалосно за некои такви деца кои што се добри да прекинат со својата кариера. А во врска со релацијата играч-тренер, вие од позиција на тренер имате свој план, давате задачи, тие ги извршуваат, но дали и обратно е пожелно да има и да се ислуша и мислењето на играчот? Да, да, нормално. Ракометарката или ракометарот? Па да, видете. Како е вашето искуство? Моето искуство кажува тоа дека ти, јас како тренер треба да се наметнам во екипата. Екипата мене да ме прифати, јас како што сум, јас како што функционирам. Да ме прифати и нормално заедно да дишиме како еден за да постигнеме успех. Ако имаме релација која што јас сум див и тие се диви, немаме никаква комуникација. Јас што и да кажам на тренинг или на утакмица нема да биде позитивно и нема да биде успешно. Така да мора да се најде тука една дистанца измеѓу едните и другите. Дистанца и респект спрема предпоставенијата. Значи, довербата е во прашање, која ќе се добие довербата, тоа ше и... Точно така.
Мора да се добие доверба. Се оди како што треба. Да, да. Мора да се добие доверба и мора да тие играчи да гризат едноставно за клубот, едноставно за тој што ги учи да игра или што да направат. Така да мислам дека тука треба да има една страшна доверба за да функционира. Добро, тука би требало да го завршиме овој разговор. Не ме прашав уште за играчкава кариера. Најдобро, каде си поминав тебе? Тутунски комбинат, МРК Вардар, да. И Вардар Про? Но, да, па јас најдобро си поминав... нормално, моите почетнички денови беа во Тутунски комбинат. Во Прилеп, нормално, како сите деца, ме пуштија да ракомет и почнав со тренирање и со играње. Меѓутоа, кога заиграв за младинската репрезентација на Македонија, тоа беше негде на 18 години, заиграв за репрезентација. Од тука на која позиција играв? Лево крило. Значи лево крило, ве знаеме само како лево крило и предходно немате никаква лево крило и најмногу се задржав во МРК Вардар, 4 години бев таму, после и во Вардар Про и тука негде ми беше крајот на мојата играчка кариера. Се врати во Прилеп, се оформи клубот Златен Даб. Негде 2008 година и баш тука и се повредив во Прилеп. На надпревар со Пролет се повредив, го повредив коленото и тука ми заврши ракометната кариера. А кога дојде моментот да одлучите дека треба да бидете тренер понатаму? Дали овие се моменти? Па виде да ви кажам. Или предходно јас... имате некоја визија? Па нормално дека има визија. Јас кога се запишав на факултет за физичка култура имаше таму два смера, дипломиран тренер по ракомет и дипломиран професор. Јас го одбрав да бидам дипломиран тренер по ракомет. Значи првото завршување на факултетот ми беше дипломиран тренер, а после ми е дипломиран професор, уствари тоа се тоа едно заедничко, меѓутоа две дипломи. Така да од секогаш сум се стремел да размислувам околу таа тема, да бидам тренер, да работам со деца, да бидам дел од стручниот штаб на некој клуб и да имам идеи за победи, за надпревари, мислам за работа со деца и за работа како тренерска позиција. Дали сега имате време за ангажман покрај овие професорскава вие прва работа, сигурно, да. Број еден, да. Но и во школава, дали некој клуб, ако сака да ве ангажира, може и тоа да се случи? Па зашто да не? Зашто да не? Амбиции се има, јас сум подготвен, спремен сум за да прифатам секаков предизвик, нормално, за да бидам тренер, така да зашто да не? Меѓутоа, сега, за сега, работата е добра. Добро ми оди со младите категории на школата на Кирил Азаров, така да за воиднина ќе размислуваме. Што мислите за состојбава во Прилепскиот ракомет? Тука се неколку школи, како што рековте, покрај ракометниот клуб Прилеп машки и женскиот клуб Деспина. Деспина, да. Се држат солидно некако? Во ова суперлигашка конкуренција? Па, суперлигашката конкуренција, РК Прилеп, ги следев на надпреварите. Имаја добар почеток, имаја добар старт, меѓутоа што се случи и како се случи, тука си има стручен штаб да се одлучува. И мислам дека треба повеќе да се обрне внимание на оние наши, млади, прилепски ракометари, за да му се даде шанса за да постигнеме поголем успех. Затоа што, како што кажавме преска, добро е да има надворешни играчи, меѓутоа да земеш ти 10 надворешни или 8 надворешни играчи, тука немаш никаква иднина, тука се прекинува многу кратко. Така да треба да се обрне внимание на младинските школи и од тука да се црпат играчи и тие да се наметнуваат во прва екипа и така да постигнуваме успеси. Добро, моментално се ти во Лесковац, кажавме дека од на припреми се така, да. Еден надпревар со Дубочица, сега во 14 часот е вториот надпревар, па потоа речењето во Прилеп. Може би ќе одиграте уште нешто до 3 февруари, кога продолжува првенството. Какви се вашите понатамошни обврски со школа, кога ќе се собирате или и сега работите? Не.
со оглед на тоа дека имаме нели пандемија и тешко ни оди работава. До кога ќе имаме пандемија? Не знам јас тука, меѓутоа се шири шо појче и појче. Дај Боже да прекине ова сето. Иначе ние ќе се собериме со екипата на 1 февруари. Значи уште малку имате одмор? Така да, да, имаме одмор. Требаше да почнеме сега, меѓутоа децава, нели, како што знаеме сите, ќе почнеме на 1 февруари на училиште. Продолжен е распусот. Продолжен е распусот и не сакав јас лично да ризикувам и да скокам пред време, така да ги оставам работите како што течат и со образованието и затоа ќе почнеме негде на 1 февруари. Петлицки, ви благодарам за гостувањето во оваа емисија. Так. Нешто за европското, нешто за минатото, повеќе за сегашноста, па и еве школите ги офативме со разговорот. Во друга прилика, ако имате и некоја дополнителна вест во врска со ваша работа, да не информирате, па да не бидете пак гости новде. Нема проблем. Ви благодарам и вас што ме поканивте и што сум дел од ова прекрасно студио, ова баш позитивна енергија што ја нудите вие овдека во студиото на Радио Пела. Ви благодарам уште еднаш на сите слушатели што не слушавте и нормално се гледаме во некоја следна прилика. Тука сум отворен за разговор, за дискусија околу нашата струка во секој момент, така да кога сакате, слободно може уште направиме и други дружби и други гостувања. Сега одиме Николче со музика. Thank you.